летен период? Како, за јадење или за... За јадење јас сум повеќе на млеко и на воќe. Треба ли да се конзумира повеќе зеленчук? Повеќе треба. Лекар слушам дека треба и јас сама тоа го сакам тоа повеќе. Што обично пазарувате од Гевгелискиот пазар? Ма ние не сме ни од Гевгелија, ние сме од Миравци, па така не ни треба баш зеленчуците, нешто друго е, за децата нешто. Така, дали внимавате во овој летен период на јадењето? Дали јадете по... Имало тровање, од Струмица слушаме нешто имало. Така, вие што конзумирате вообичаено? Вообичаено, зеленчук повеќе. Што вообичаено пазарувате од Гевгелискиот пазар? Вообичаено, од зеленчук, потрепштини за дома. Нашата анкета денес зборува за тоа што треба да се конзумира во летниот период. Што конзумирате вие од јадење? Исклучиво зеленчук и овошје. Нешто друго, не? Месо ретко. Па потешко е за во летен период да се конзумира. Летниот период е специфичен за јадење, конзумирање храна. Што вие вообичаено конзумирате? Па пилешко повеќе. Од зеленчук? Па се од зеленчук. Се плашите ли од тровање или од нешто слично? Не. Ваша препорака што да конзумираат граѓаните? Па повеќе зеленчук и овошје. Лесно е, најубаво е, овај, воќе, течно, заради временските прилики, ако сакаш да живееш повеќе. Тоа само во летниот период, или? Јас во животот, никогаш во животот не сум се прејал, ниту па имам намера да јадам повеќе отколку што мојот организам прифаќа и према тоа и така се придржавам. Па добро, еве една порака до младите, што да се конзумира сега? Па они многу конзумираат пијалоци, наместо цигари, пијалок, да јадат воќе и да си прават муабети повеќе. Што треба да се конзумира во летно време од јадење? Овошје. Зошто баш овошје? Затоа што сега му е сезоната и е корисно. Така, лекарите препорачуваат лесна храна. Дали знаете што значи тоа лесна храна да се јаде? Па лесна храна, овошје, зеленчук, течности. Почитувате, практикувате? Да, практикувам. Најмногу сокови. Зошто сокови? Треба течности најмногу за организмот. Течности за организмот, а од други артикли, да речеме совомесни, нешто слично? Па не многу.